Бидејќи секој знаеше да зборува на англиски, сета таа работа и представата беше на англиски јазик. И сакам да кажам за следните надпреварувачи кои што ќе се пријават на ова за овој камп, сакам да ви препорачам да се пријавите и да не се плашите, бидејќи тоа е еден прекрасен камп кој што ви нуди многу нови искуства, многу нови пријатели и секако добро поминато време.